Москва е како книга. Колку повеќе ја читаш, толку повеќе тајни ти открива. Здраво, драги другарчиња! Јас сум Марија Талеска. Учам во Основното општинско училиште „Климент Охридски“ во Прилеп и сум деветто одделение. Денес ќе ве запознаам со „Мистеријата на седумте бабушки“ од Џеронимо Стилтон. За мене оваа книга е многу значајна, бидејќи јас многу ги сакам Москва и Русија. Главен лик во оваа книга е глушецот Џеронимо Стилтон. Тој е приморан да учи руски јазик, бидејќи треба да преведува статии за во нивната редакција. Случајно од неговиот пријател Миризливко добива понуда да оди на детективска акција во Москва и смета дека е добра можност да го усоврши рускиот јазик. Откако пристигнуваат, тој открива дека сѐ уште не зборува добро руски. Па како помош ја викаат туристичкиот водич Корнакова. Ако сакате да дознаете дали таа позитивно или негативно ќе влијае на нивната истрага, тогаш прочитајте ја книгата „Мистеријата на седумте бабушки“ од Џеронимо Стилтон.